Сезоната на пожари почна од Делчево. Борова и смрекова шума гореше кај Вирче во исклучителен тежок и непристапен предел. Огнот избувнал синоќа, а зафатил површина од околу 1 хектар. Неколку часа им требале на пожарникарите да го локализираат огнот и состојбата да ја стават под контрола, зашто освен лошиот терен, против нив работел и силниот ветер. Сепак, за целосно гаснење на пожарот, помошта повторно стигнала од природата, па целата работа на крај ја завршил дождот. За сега сѐ уште не е утврдена причината за пожарот, но најверојатно се работи за човечка рака. Дилемата е само дали во прашање е невнимание или намера, зашто почна сезоната на напасување на добитокот, а со тоа и палење на грамушките кои потоа прераснуваат во големи пожари. Сезоната на пожари доправа претстои, па пожарникарите апелираат за внимателност. И апелираме до сите граѓани на територијата на општина Делчево, поради тоа што е пресред на летната сезона, каде што има почеток шумски пожари, значи, вегетацијата веќе има шанси за потпочнување на пожари, така да апелираме до сите граѓани да бидат крајно внимателни, затоа што пожарите од мало внимание може да причинат огромна штета. Инаку, за намерно предизвикување на пожар предвидени се и казни затвор.